Дали знаете дека се раѓаме со повеќе или помалку ротиран прв вратен прешлен, така наречен атлас? За враќање на атласот во природна положба, потребен ви е само еден третман. Атласот е прв вратен прешлен на кој лежи черепот. Името го добил по митолошкиот бог Атлас, кој бил принуден цела вечност на грб да ја носи земјината топка. И поради тоа имал многу проблеми. Атласот ни овозможува да ја движиме главата напред-назад и да климнеме потврдно со неа. Кога ја вртиме главата лево или десно, атласот се врти на вториот прешлен, аксис, и ни овозможува, помеѓу останатото, одречно да ја движиме главата. Во однос на черепот, атласот понекогаш може да се најде во неповолна положба, и тоа со лесно придвижување или вртење околу својата оска. Доколку атласот не се наоѓа во правилна положба, доаѓа до стврднување на горната вратна мускулатура. Поради тоа што мускулите се тетиви кои го спојуваат черепот со атласот, кога се истегнати и напнати, водат кон тоа атласот да биде постојано искривен. Погрешната положба на атласот може да предизвика низа тешки и болни проблеми, кои се влошуваат со текот на времето. Но, да го погледнеме проблемот детално од непосредна близина. Низ внатрешноста на атласот поминуваат голем број вени и артерии, кои овозможуваат проток на крвта до мозокот. Тука спаѓа и вертебралната артерија, која поминува низ страничните продолжетоци на сите вратни прешлени, вклучувајќи го и атласот. Пред атласот поминува уште една важна артерија. Артеријата каротис интерна, која влегува во черепот. Доколку атласот е лесно поместен, може да предизвика прекумерно истегнување на вертебралната артерија, со што се намалува протокот на крвта до малиот мозок. Од друга страна, атласот може да дојде во таква позиција да врши притисок на артеријата каротис интерна и при тоа доаѓа до намален проток на крвта до мозокот. Погрешната положба на атласот предизвикува низа проблеми кои често се повторуваат, тргнувајќи од главоболки, односно мигрени, од болки во вратот до вкочанет врат, од болки во рамената до трнење на екстремитетите, како и болки во грбот. Погрешната положба на атласот не влијае само на циркулацијата на крвта, туку и на нервниот систем. Непосредно пред атласот поминува нервот вагус, кој е еден од најважните и најразгранети нерви од вегетативниот нервен систем и е задолжен за бројни функции во нашето тело. Една од главните функции на нервот вагус е да го поттикне создавањето на желудочната киселина, како и да управува со работата на цревата. Доколку атласот врши притисок на овој нерв, се јавуваат бројни проблеми: вртоглавица, мачнина, губење рамнотежа, ненадејна несвестица, бледило или црвенило на лицето, прекумерно потење, подригнување, гастритис, затвор и така наречен синдром на разразливо црево. Нервот вагус ги регулира и отчукувањата на срцето, па оттука дисфункцијата на овој нерв е една од причините за тахикардија, односно забрзана работа на срцето, но и за појава на низок или висок притисок. Покрај сето ова, погрешната положба на атласот предизвикува и нерамномерна распределба на тежината на главата врз рбетниот столб. Обидот на телото да го компензира овој проблем предизвикува проблем со рамнотежата, што пак влијае врз целиот коскено-мускулен зглобен систем. Ова значи функционална сколиоза, разлика во висината на рамената и колковите, нееднаква должина на нозата, со многу негативни последици, кои притоа може да настанат. Трајната нерамнотежа предизвикува преоптоварување на некои мускули, при што тие се истегнуваат и вршат притисок на нервите и на крвните садови. Понекогаш болките во колената, колковите и нозата се всушност резултат на погрешната положба на атласот, а за тоа не сме ни свесни. До неодамна не беше познато дека погрешната положба на атласот
е причина за многу тегоби и болести. Поради тоа, пациентот често беше принуден со години да трпи сериозни потешкотии, без да ја знае причината на проблемите. Погрешната положба на атласот може да се види на рентгенска томографија или на магнетна резонанца. Направена е повеќе годишна студија која ова го докажува. Пациентите тешко можат објективно да ја проценат положбата на собствениот атлас. Поради ова, често се случува терапевтите да ја искористат можноста и да понудат корекција на атласот, која всушност само ќе ги опушти мускулите на вратот, но нема да направи вистинска корекција на положбата на атласот. Важно е да се разбере дека корекцијата на атласот не бара никаква дијагноза и постоење на симптоми на болест. Не пречи ако примете терапија. Положбата на атласот може и треба да се коригира превентивно. Целта на корекцијата на атласот е да се врати телото во оптимално функционална состојба, со враќање на атласот во неговата природна положба. Да, ете, почитувани гледачи, имавте можност во некои нецели 6 минути, доктор Павлина, убаво, концизно, прецизно објаснето што значи всушност првиот вратен пршлен атлас, неговата позиција, неговата функција, изместувањето и што кога, нели, ќе го вратиме во првобитната позиција. Ќе погледнеме и инсерти токму од вашиот атлас релакс центар, за да можат да видат гледачите што сега пак кај вас се прави, каква е самата процедура, како се почнува од самиот почеток кога пациентот ќе влезе кај вас. Тоа искуство го имав и јас пред околу 7 месеци бев заместење на првиот вратен пршлен, да. Бидејќи ги имавте нели оние здравствени тегоби со кои што се којдневно навистина голем број од луѓето се соочуваат. Самата метода, како што видовте и самите, потполно безопасна метода, индивидуално е болна, нормално мора да има некаква реакција од оно што се работи. Знаете, по собственото искуство е сосема едноставно, се завршува во истиот ден кога ќе се дојде. Најпрвин се прави мерење на подвижност на вратот, земајќи предходно кратка анамнеза, со кој што се утврдува дали атласот, колкава е неговата ротираност во однос на едната и другата страна и што е она што ги дава оние здравствените гови во делот на вратот. Потоа следува физијатриски преглед на кој што се гледаат уште неколку параметри, меѓу кои што и должината во разликата на нозете. Пред самата метода, пред самиот третман се прави масажа со кој што се подобрува самата циркулација, со слободува на мускулна болка. Тоа е онај убав момент кога човек нели ужива. Да. Да се подобри целиот тој процес, да се намали целата таа болка и спазам, како самиот третман би бил помалку болен. Самиот третман се изведува само еднашка во животот, освен во учителни ситуации во кои што со помош на специјален апарат, со помош на вибрации, се враќа во негова првобитна позиција. Траја кај секој индивидуално, во зависност кој колку е издржливна болка. По завршувањето на самиот третман се даваат одредени совети, одредени вежби, што како треба суплементи да се користат, какво количество на вода треба да се конзумира како би се подобрил целиот тој процес. Кај поголем дел од нашите пациенти, онаму каде што се применува атлас релакс методата, имаме одлични резултати, имаме постојана подобрување, па дури кај повеќето потполно исчезнување на главоболки, вртоглавици, болка во вратот. Знаат често кога ќе се вратат на последователните контроли да кажат дека откако го наместили атласот не знаат што е главоболка, не знаат што е вртоглавици, не знаат што е она оние главоболки, неправилен сон, оние хроничен замор со кој што секојдневно се измачувале. Бидејќи работиме нормално за нашите резултати, за да ни се вратат луѓето препородени кога се враќаат на последователните контроли, на нашите официјални страници можат секојдневно да видат колку се поголем број на луѓе ни ја дава нивната доверба, а како резултат на тоа кога се враќаат на контролите имаат подобрување во сите во оние здравствените тегоби од различни градови во Македонија,
Македонија, дури имаме и голем број на македонци кои што живеат надвор од Македонија, кои што доаѓаат по препорака на нивни близки, да се направи репозиција, односно да се врати атласот во неговата првобитна положба, односно да се намести во правилна позиција. Можат на нашата официјална Facebook страница Атлас Релакс Центар МКД и atlasrelax.info да ги видат сите оние споделени искуства, секојдневно нивниот број се повеќе и повеќе се зголемува од најразлични возрасти, како луѓето си даваат шанса да живеат еден поквалитетен начин на живот. Оно што предмалку го кажав и кое што сакам да ги предупредам нашите гледачи, репозиција местење на атласот може да направи само некој кој што е доктор. Јас сум единствен доктор по медицина кој што има лиценца за работа, лиценца за користење на сите апарати и кој што го работи тоа регулирано во нашата земја. Сите други кои што се представуваат како доктори, а всушност прават само злоупотреба на она што се прави, треба секогаш да побараат како лекарска лиценца, така и лиценца од онамо каде што е извршена едукацијата, онамо каде што се поминати сите оние едукации за да може се тоа да се работи, бидејќи вратот е многу осетлива регија и ако не се земаат правилни совети од доктор, може понатака да дојде само до поголеми здравствени тегоби. Исто така, она кое што е многу битно и она кое што треба да се има постојана соработка како би се подобрил целиот тој процес. Оние кои што доаѓаат во нашиот центар знаат дека ние работиме исклучително само со закажани термини, бидејќи на секој пациент му посветуваме време и внимание оно во неговиот колку што е термин, потребно, нема ни брзање ни ништо, така период определен за пациентот како за да се што треба за да се постигне подобрување на здравствените тегоби, како што го гледаат бројот во позадина на 071333999, можат да го закажат својот термин и нашиот центар се наоѓа само позади клиника на онкологија во близина на клиничкиот центар, тоа е паркингот на кестоматолошки факултет, односно вториот влез после главниот влез на клиника. Значи тамо јас работам само во тој центар, исто така сакам да напоменам да не бидат злоупотребени дека работам во други центри, а секоја нова промена и отварање на нов центар накнадно ќе ги известиме така, гледачите. Така да. Добриот збор брзо се шири и на секаде се слуша, нели велиме, кога позитивното искуство ќе го почувствувате и подобрувањето лично на себе, тогаш со широко и отворено срце ги делите тие совети и на другите. Препорачувате оној посебно луѓе кои што имаат и посериозни проблеми. Лично јас го имав проблемот со болката во десната страна на рамото, меѓутоа немав други некои посериозни проблеми, иако поместењето на атласот, веќе и променливото време многу полесно го поминувам, ги немам оние вртоглавици или пак мачени кои заради нискиот крвен притисок сум ги имала честопати. Точно тоа, баш ми е драго што ете и вие како јавна личност имавте можност да направиме репозиција местење на првиот вратен пршлен, па секојдневно ги чувствувате оние подобрувања како резултат на зголемената циркулација, подобрување на целата статика на работниот столб. Меѓутоа повторно морам да напоменам дека секогаш мора да има обострана соработка. Мојата работа е завршена по самото излегување од нашиот центар, понатака останува на слушањето и примената на советите кои што се дадени, на примена на физичка активност, правилна суплементација, пиење многу вода, седење во правилна положба, примена на физичка активност само ќе доведе до едно постојано подобрување на овие здравствени тегоби и до една целосна состојба на еден квалитетен и оптимален начин на живот. Кај кого се може да се примени Атлас Релакс методата? Постојат ли некакви ограничувања? Атлас Релакс методата може да се примени и превентивно, тогаш е најдобро за да се спречат сите овие добро здравствени... во детската возраст. И кога го нема проблемот, за да не дозволиме да се појават понатаму. Да не дозволиме понатака да се направи некој дополнителен проблем. А исто така може да се направи кај оние кои што веќе имаат посериозни здравствени тегоби. И кај најмладите, и кај највозрастните. Меѓутоа, оно што е многу битно, кај децата многу полесно и кај оние што имаат помалку здравствени тегоби, ќе го надминат тој процес на она така наречена поправка на телото и подобрување на целата статика, за разлика од оние кои што имаат поголеми здравствени тегоби, па честопати знаат да се соочат и со еден подолг временски период од оние очекувани нормални реакции кои што се јавуваат. Ама човек треба да биде трпелив, така? Да, за да подобрување. Се биде се подобро. Пред известно време дојде наша задоволна пациентка од Америка, која што по репозицијата 6 месеци се мачала со мигренотични состојби, потоа кажа, она го има, имаше направено репозицијата во кај нашите колеги во другите центри на Балканот, кажа дека 6 години не знае што е мигрена, не знае што е главоболка, дека е многу повитална,
на поажурни, дека многу полесно ги извршува секојдневно сите оние секојдневни активности во текот на денот. Така, и уште еднаш да повториме дека само еднаш се мести атласот, точно, така? Така, се мести атласот се само еднаш во животот, освен во преголемо искривување тортиколис. Аха, исклучителни некои ситуации. Има преголема изместеност на првиот ратен пршлен, па тогаш мора да се повтори методата неколку пати. Така. Позитивните искуства, намалувањето или исчезнувањето, елиминирањето на оној проблем или болка која што пациентот ја имал, веројатно и најголемата награда лично и за вас, и најголемата сатисфакција дека сте го постигнале, сте им помогнале. И како знаете да кажете, нели, почнувајќи со еден член во семејството, потоа и цели семејства доаѓа, така? Па никогаш во кажувајќи ја препораката на останатите. Никогаш во нашиот центар никој не се вратил самостојно. Секогаш закажуваат по една, две дополнителни репозиции, нивните најблиски, задоволните пациенти се наше најголемо богатство. Нема ништо подобро од кога човек кој што се измачувал со болка, не можел да ги симне скалите, дошол со придружба, ќе дојде со еден постојан еван и енергија на последователните контроли, и тоа е дефинитивно она кој што ни дава најголема мотивација, затоа и често зборуваме да помогнеме на уште поголем број на луѓе да не се измачуваат со овие сериозни здравствени тегоби и проблеми. Така, ќе имаме и доста прилики во оваа нова сезона на визите, па дури и да донесеме и пациенти точно, овде така, за да си го кажат своето лично искуство со проблемот и надминувањето и решавањето на точно, проблем. Така. Да. Ви благодарам што ни бевте денеска гост. Благодарам на поканата, ми беше задоволство. Така.